Парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува со постапката за целосно решавање на проблемот на стечајците. На вчерашната собраниска седница започна расправата за Законот за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизација на препријатијата со доминантна собственост на државата или популарно наречен Законот за стечајци, со кој се проширува офатот на лицата кои што ќе можат да добијат надомест од речиси 7800 денари. Анализата на досегашната имплементација на Законот за стечајци покажа дека правото на паричен надоместок во висина од 7800 денари оствариле 6498 лица. Според овие податоци, голем број на невработени лица ги исполнуваат сите услови за стекнување материјален надомест по овој основ, освен условот по остварувањето на правото на паричен надомест да не биле вработени на неопределено време, односно работниот однос да не им престанал по нивна волја или вина. Исполнувањето на овој услов е тешко да се докаже и придонесува за создавање на неравноправна положба на стечајците. Во оваа насока, со овие законски измени, го отстрануваме овој услов и создаваме можност правото за материјално обезбедување да се оствари без разлика дали работниот однос склучен по користењето на паричниот надоместок бил на определено или на неопределено време и дали престанал по волја и вина на работникот. На овој начин се создаваат услови дополнителни 1600 стечени работници да бидат материјално обезбедени со надоместок во висина од 7800 денари. Тоа значи дека за околу 8100 стечени работници ќе се обезбеди материјален надоместок. Благодарам. Повелете прашања. Значи, после исцрпувањето на расправата за започнување на уставни измени, ние очекуваме дека свеста и одговорноста кај секој пратеник ќе биде на нивото. Односно, секој пратеник треба да се соочи со себе и да одлучи во име на иднината на Република Македонија, која треба да биде дел од големото европско семејство и од НАТО сојузот. Вистинска демократија значи да секој пратеник во моментот на гласање одлучи по собствен избор. А јас верувам дека сите ние како пратеници во овој законодавен дом, сите 120 сме свесни каква одлука треба да донесеме. Тоа е демократско право, секој да се изнесе како што смета во моментот на гласањето.